Иселеници од Делчевскиот регион се подготвени да се вратат во својот роден крај, за што денеска имаа средба со градоначалникот Иван Гоцевски. Кои теми на разговор денеска беа најактуелни? Најмногу разговорите се конструктивни и пренесуваат позитивни мислења и размислувања за тоа како да го подобриме и животот во Делчево. Да бидам искрен, пријатно сум изненаден. И секако долгогодишни имотно-правни спорови кои што, за жал, не им се решени, поради причина, нели, што не се тука во државата, многу идат ретко и ги испуштиле роковите. И бараат луѓето, нормално, поддршка и помош од општината, како истите да бидат решени. Во глобала тоа им се најголемиот дел од проблемите. Кој е ставот и мислењето на нашите во странство за состојбата таму и тука и има ли можност за нивно враќање? Двајца наши иселеници кои што денеска беа кај мене бараат да инвестираат средства и да отпочнат сопствен бизнис овде во државата. Пријатно ме радува тоа што голем дел од нив сакаат и планираат да се вратат и да живеат овде во Делчево, да се вратат и да живеат овде во Македонија. И мислам дека кампањата која што владата на Република Македонија ја спрема да ја отпочне сега во месец јануари за враќање на нашите иселеници ќе вроди на многу места со плод. Освен државата, дали за враќање во татковината може нешто да им понуди и општината? Ние како општина веќе донесовме одлука на совет сега на 30 декември за отуѓување на земјиште по повластени цени. Тоа е државно земјиште кое што е во центарот и кое што е за отпочнување на бизнис. Тоест, изградба на објекти кои што ќе бидат од повеќе намени, согласно можностите кои што ги дава моменталниот генерален урбанистички план и деталните урбанистички планови кои што се јасно дефинирани. Така да мислам дека тоа е најголемата поволност, е што нашиве иселеници ќе имаат можност да откупат земјиште на лицитација од општината и на истото да отпочнат сопствен бизнис или да ги пренесат искуствата од државите каде што се моментално живеат и работат. Како и секаде, и од Делчевско-Пијанечкиот крај, огромен број на наши иселени се во странство, но се почесто кај нив се размислува за враќање назад, со оглед на се посложеното економско живеење во земјите од Западна Европа.